денешниот натпревар и цела финална серија. Лепидовски на сервис, на спротивната страна, па завршница Магди Задмар. Тоа е најопасниот напаѓач на Штип УГД. Го израмнува резултатот. Штипјани го искористија флотот на Лепидовски, добар прием и потоа Багаев на прием, крева Стојанов, Задмарт. Одлично. Моќно, силно Магди Задмарт. Негов втор поен. Треба Стојанов да го разигра, се разбира. Треба и Задмарт да ја место Владо Милев. А сега Кинтеро. Сѐ уште трае шансата за контра, но Мирашиев префрла на втора топка. Успева Костадин Ришлиев сега да се одбрани, па Задмарт уште едно префрлување. Владо Милев конечно позиција за напад. Ќе стигне Багаев. Стојанов за Задмарт. Ова е блокаут. 9-7. Магди Задмарт. Највисока предност што ја има Штипјани во текот на овој натпревар. Станува на сервис, ви реков дека ќе прави проблем повторно со неговиот флот. Еве, на неговиот сервис и по ова префрлување на мрежа за четврти поен на Задмарт, ќе му го впишеме него, нему. Еве, 18-15. Три разлика за Штип УГД и Струмица, се разбира, бара тајм-аут. Превар. А продолжува со уште еден сервис на Гомес. И повторно лош прием, што значи уште еден лесен поен за Задмарт, лош поен за екипата на Струмица. Уште еднаш Ричлиев. Стојанов, па крева Задмарт. Можеби го разиграа Струмичани со оние два лесни поена. Неговиот четврто за Струмичани е што сервира Давид Стојанов. Повторно жестоко. Сега Владо Милев на прием. Стојанов ја собра оваа топка. Па Задмарт. Немаше позиција за напад. Сега Милев. Тука е Багаев. Ричлиев ќе крене за иранецот по паралела. Ова е добар поен. Магди Задмарт. Еве го. Се враќа во игра. Малку е потребно, а двете асистенции на Струмичани за него се сосема доволни да тргне напред. И одеднаш седум поени за Задмарт, но четири даде, реализираше во серија во овие последни неколку поени. Се враќа Штип УГД на предност од Лепидовски. Прием на Стојанов, па завршница Задмарт. Тој влезе во добра серија, ги реализираше последните четири напада од претходниот сет. Тие топки што ги добиваше, еве и реализира сега. Кристијан Илиев. Стојанов се решава за Задмарт и еве го првиот пајп на овој натпревар, првиот што е успешен, другите беа со галење на топката и не даваа резултат. Но Задмарт доаѓа до девет поени, има два во овој сет. Стојанов. Задмарт по паралела, прецизно. А имаше и допир од Ричлиев и фер, коректно, спортски крена рака Тиме Ричлиев, за да го признае овој поен за Магди Задмарт. Да сервира. Ќе биде веќе завршница од сетот. Сега Задмарт на единачен блок со Нилсен. Задмарт го освојува 11-тиот поен. Еден од Илиев. Завршува Задмарт. На добро место беше поставен. Задмарт. Минува оваа топка, еве го првиот ас за Магди Задмарт. Со помош на мрежата, но се брои. Приемот е добар. Па уште еднаш запрен Нилсен. Шанса за контра, Задмарт. Ова е блокаут, Махди Задмарт. 14-ти поен за иранецот. 7-3. И струмичани рано се принудени во овој сет. Сега Нилсен на сервис. Па Задмарт, одличен пајп. 15-ти поен, атрактивен во вистинско време, за да се крене моралот на екипата пред сервисот на Багаев, но чекајте, има премин, вели судијата Јосип Христов. Одсервира. Задмарт. Бомба од Махди Задмарт. Идеална топка за него, немаше и блок каков што треба за да може да биде запрен. Но добива поен што мора да се добија, такви ќе бидат сите за Штип УГД до крајот на овој сет.